Има ли рецепт како да имаме добар фудбал? Видете, добар фудбал со добри спонзори. Добри спонзори, големи буџети. Големи буџети носат квалитетни странски фудбалери. Во принцип, нашата лига, треба да бидеме реални, не е нешто со голем квалитет, меѓутоа беше неизвестна. Мислам дека сега ова што го правиме ние со промена на системот, каде што 12 ќе играат 10 прволигаша од наредната година, малце го концентрираме квалитетот. Хрватска е многу поразвиена од нас и фудбалски, повеќе жители има, па има 10 прволигаша. Не гледам причина зошто Македонија не би имала 10 прволигаша. Имавме 12, сега ќе имаме 10. Втората лига е гломазна и таа ќе ја намалиме за два клуба. На друг начин ќе го направиме системот на пополнување на прва лига, каде што од пето место, мислам, до второ тие ќе играат бараж меѓу себе, победникот од тој бараж ќе игра со претпоследниот од прва лига. Правиме иновации со што сакаме првенствата да ги направиме интересантни. Кога се првенствата интересантни, кога сите играат квалитетно, спонзорите се должни да инвестираат во клубовите. Второ, не треба да заборавиме дека играњето во Европа е огромен финансиски бенефит за клубовите. Мислам дека првакот добива околу 800.000 евра од УЕФА само што е првак.